Седум родилки и нивните бебиња, како и шестмина здравствени работници од гинекологија, акушерство и неонатологија во Штипската болница се во самоизолација, откако медицинска сестра е позитивна на ковид-19. Медицинската сестра во неделата била на дежурство, а во понеделникот ги развила првите симптоми, пошто веднаш била тестирана. Тоа е смена која што траела 24 часа, значи и за докторите и за персоналот кој што бил таму. Работата на одделите сите така е организирана, да што е можно помалку вработени бидат во исто време, иста смена. Продолжува да расте бројот на заболени текстилни работнички. Со пет потврдени случаи од денес со одлука на сопственикот е затворена уште една конфекција. По вчерашниот увид, епидемиолозите утврдиле дека работниците се групираат за време на паузите, не носат маски, а и машините во погоните не биле на соодветно растојание. Седумте конфекции кои претходно беа затворени од денес го рестартираа своето производство.